dečki, dobrodojavate povtorno na mojot YouTube kanal. Ева повторно, после две недели, може би и повеќе, ако не се лажам. Денеска за вас ви спремив едно хол видео, т.е. ова ќе биде моето прво хол видео. Талишта од ова видео се порачани од Азара, бидејќи пред две недели започна попуст од Азара, имаше огромни попусти од околу 70-80%. Сите алишта, мислам, одредени алишта беа намалени, но имаше доста избор. Инако, во моментот кога ќе огледате ова видео, се уште ќе има попуст. Да, доста зборував, да преминеме на видеото, бидејќи имам доста работи кои треба да ви ги покажам. Инако, очекував уште една пратка, која не знам зошто не е пристигната. Инако, беше порачана меѓу првите, но се уште не е стигната, така да може би ќе стигна во рокот нова недела, но секако јас нема да бидам овде, а ќе дознаете и зошто. Продолжете да ме следите и ќе дознаете се. Вака мислам дека е добро. Најпрво ќе ви ги покажам сите фустани и еден комбинезон кој си ги порача. Најпрво го имаме мојот омилен фустан од сите, можам да кажам, бидејќи е најуникален и најмногу си го бирндисав. Значи, овој фустан е целиот светкав. Секако, наместо вакви прерамки обични ластики, ги има овие со циркони. Секако, ќе видите како ми стои. Не знам дали ќе успеам да ги најдам, доколку најдам, ќе ви покажам и цената која е била и величината која сум ја порачала. Ќе ви ставам овде слика доколку ги најдам. Секако не ветувам. Следен го имаме овој фустан, овој е кадифен црн фустан, секако ќе го извадам од закачалката и ќе ви покажам. Може би подобро ќе видите, но секако ќе видите на мене како ми стои. Секако. Овој е ваков фустан, мислам вака стои напред. Со прерамки од позади. Има. И секако на страните е вака насобран. Така да, ќе видите нели како стои овој фустан. Многу добро стои, бидејќи е во црна боја, добро прикрива некоја кој има вишок килограми. Така да, овој фустан одличен ми е, многу ми се допаѓа, а ќе видите како стои на мене. Следно го имаме овој повторно црн фустан, само овој друг материјал, не е кадифен, но е ребраст материјал, инаку кога ми стигна и кога го пробав, мислам зажалив, бидејќи не го купив во уште некоја боја, бидејќи имаше околу 5-6 бои достапни. Така да, овој фустан. Овој фустан повеќе ми е спортски, така да би го носела некои сандали убави, би го носела на патики, за секој ден, за на кафе. Супер, ми се допаѓа. Следен е овој фустан, кој материјалот му е чипкан и од оздоло мислам дека е растеглив материјал, така да доколку земете и помал број да знаете дека ќе ви биде точен. Инаку овој фустан го имаше само оваа боја, во ова е некаква нјут кафеава боја, така да овој фустан е одличен, само што многу не ми се допадна се овие подпунките кои што ги има овде. Но секако убаво стои, доколку сакате можете да ги извадите, така да ќе видите како стои на мене. Предпоследен фустан кој го имам е овој, кој може би веќе сте го виделе на мојот инстаграм профил како ми стои, но ќе го пробам уште еднаш за видео. Овој фустан ми е одличен, само што не ми се допаѓа бидејќи ракавите се доста широки, но секако тоа јас ќе го поправам, ќе го однесам на шнајдерка и секако ракавите ќе ми ги сече малку, ќе ми ги стави на ластик бидејќи така подобро ќе стои. Инаку овој фустан ми е точен, си го носе веќе еднаш и материјалот ми е многу убав, дизајнот е многу убав. Последен фустан кој го имам е овој обичен црн на долги ракави. Овде е доста отворен.
Мислам дека во влоговите кој во влогмас кој го снимав имав еден ваков исти фустан, но секако порачав јас малку можеби помал број, да бидејќи порачав тогаш S, ако не се лажам, и мислам ми беше таман бидејќи растеглив, но секако јас сакам да ми биде малку поголем, бидејќи да ми биде малку подолг и да ми биде овде точен на раците, затоа го тој другиот го поклонив на некој. И секако, овој не е фустан, но е комбинезон. Овој комбинезон доста интересен, е цветен, но јас си го промашив малку бројот, се зедов малку поголем, мисла малку поголем, доста поголем, така ќе видите и на мене како ми стои. Инако, дали ќе го враќам, секако не, бидејќи може да го однесам да ми го стезнат, а и за 400 денари е одличен. Мислам, материјалот не може да се плати со 400 денари, така да останув. Следно што ќе ви покажам се маички, дуксерки, блузи, некои кошули, така да, да преминеме веднаш, бидејќи имам доста, доста многу. Најпрво го имаме овој топ. Овој може и како кошула, но е доста пократок, нели? Инако, овие сега ги седов од сушарата и секако не се испегла недел од нив, но секако ќе видите, нели, како стоат, бидејќи и тоа е целта на ова видео. И ова ми е точно, ми се допаѓа како ми стои. Тоа ја имам ова ребраста блузка. Ова може и како топ, бидејќи ама повеќе е некако блузка, малко е подолг. Инаку овој топ веќе го носев 3 пати, така да знаете дека ќе го износам уште 300 пати додека да се стопли. Потоа го имам овој светкав топ. Некој се уште го немам носено, планирав синоќи да го носам, но секако носев нешто друго, но инаку ова е одличен на висок струк панталони, може да се носи некоја сукна. Може да се носи и на кратки панталони, така да, на се може да се носи инако. Одлична ми е, тоа е тоа. Следен го имам овој дуксер. Овој дуксер мислам дека е подолг, мислам, може би знаете, јас имав син ваков порачено малку. Од истата колекција, но мислам дека и тој ќе биде тисти, но овој е малку пократок, така да не знам кога ќе го носам и дали ќе го носам или ќе го покланам на некој, така да. Инаку, баш ми се допаѓа, нели, и бојата, и дезенот, но секако малку ми е пократок. Следна е, имаме оваа маичка. Оваа маичка е скрос обична, но овој но ракабите вака завршуваат, не знам како се вика ова. Не е обичен толку, но секако е едноставно за носење. Може да се носи на се што сакате. Инаку оваа маичка имаше во други бои и јас мислав дека е подруг материјал, но кога ми стигна видов дека е материјалот прекрасен. И мислам дека требаше да се земам и во уште една боја, но секако ќе разгледам уште една што има на сајтот. Или не, не го отварам повеќе сајтот. Следно го имаме овој топ. Овој ми е одличен, можам да кажам, материјалот е ребраст, со има вакви нитни. Инако бројот малку сум го промашила, сум земала поголем број, но убаво ми стои поголем број, така да не го враќам, си останува и тој. Сега ќе ви покажам некои маички кои се повечни, нели, овие се од Дизни колекцијата, но јас вакви многу си носам, ги имам во повеќе дезени, повеќе ликови од Дизни, можам да кажам. И одлични ми се, си ги носам. Опа. Прво имаме ова, Мики. Инаку, од предната страна баш не ми беше нешто посебно, но кога видов од позади,
веднаш реков да си ја земам, бидејќи ова може да се најчесто овие ги носам на кратки панталони, ги ставам внатре и секако, мисо некои патки и сандали одлични се. Доста се, како да кажам, материјалот им е многу пријатен и да знаете дека ќе ги износите. Следна е ова. Ова е пак со Мики, но ова е од предната и од задната страна иста, инаку доста ми се допадна. Последна од колекцијата на Дизни е ова со Бети Буп. Ми остана уште 4 мачки кои треба да ви ги покажам. Чекајте. Ги имам овие, овие се две исти. Вака се овде соберени, мислам на набор се. Ги се ги порачам во црна и сина боја. Ја имам ова ребраста маичка, ова е во кафеева боја, кафеева нјуд боја. И ова ми е одлично, убаво ми стои, убаво нели, го обликува телото. Последно ја имам оваа маичка. Ова е слична како и другата со вака на ракавите, но ова секако е друг материјал и различно стојат, двете не стојат исто. Овие малку се подолги ракавите, на другата бе малку пократки, но секако ќе видите нели веднаш после ова како ми стои. Мислам дека завршиме со кошулите, маечките, блузите и се тоа. Сега ќе преминеме кон панталони и фармерки. Инаку нешто од панталони и фармерки не е многу порачено. Имам два пара панталони и фармерки еден пар. Инаку имам порачено три пара кратки панталони, од кои ви кажав дека се уште не ми се престигнати. И тоа е таа пратка која не ми е престигната. И си имав порачено чизми и секако истата пратка која се уште не ми е престигната. И мислам дека таму имам порачено уште една кошула светкава, но секако пратката не е пристигната, не знам дали ќе пристигне и кога ќе пристигне. Требаше да стигне на 18 јануари, но сега веќе сме, можеби сега веќе сме блиску до 18 февруари, но пратката се уште ја нема. Јас им пишав, тие рекоа дека ќе проверат до каде и инаку едва чекав да ми пристигнат чизмите, но изгледа немав среќа да пристигнат до мене. Добро да ви покажам сега панталоните и мислам дека тоа ќе биде тоа. Најпрво ги имам овие панталони, овие се ребрасти еластични панталони кои од позади се отвараат. Чекате, сега ќе ви покажам. Еве вака. И јас веднаш кога видов дека има. Инаку јас овие панталони повеќе дена ги гледав, немаше број и секако си ставив нели да ми стигне известување кои ќе дојдат. И секако тоа беше вечерта, не знам околу 1 часот, не се сеќавам, ми престигне известување дека има од панталоните. Јас веднаш си ги порачав бидејќи сакав овие да ги купам уште пред да започне попустот и секако ги начекав да ги купам за 500-600 денари на попуст. Инаку овие може да се, овие материјалот име како хеланка, но не се хеланки, толку се панталони. Мислам и хеланки панталони, како сакате, така може да се ги носи. Следни панталони ги имам овие. Овие се винилни панталони од винил и мислам дека малку го промашав број бидејќи купив малку, сум порачала малку поголем број, инаку они ми се точни, но секако да беа помалечок број подобро ќе ми стоја, но нема врска, ќе ги носам, мислам колку ги носам, кога нема да ги носам ќе ги подарам на.
последно ги имам овие панталони. Ваква боја се, не се многу светли, одлично ми стојат панталоните, бројот ми е точен. И последно што имам е оваа чанта, која си ја порачав, исто така за време на намалението. Беше 400 денари, јас ја мислев дали да се ја порачам, но секако кога ми стигне, еве веќе ја носам 2-3 пати, така да се исплати бидејќи си ја порачам. Мислам дека ова е се за ова видео, мислам дека ништо не заборавив да ви покажам, доколку нешто заборавив, ќе ви покажам во некој од наредните влогови. Се надам дека ова видео ви беше интересно, бидејќи ова е моје прво хол видео и прво try-on видео, така да би сакала да слушнам ваши коментари, дали ви се допаѓаат ваков тип на видеа, дали сакате нешто да променам во снимањето на ова видео, бидејќи навистина не знам како да снимам, не знам каде да застанам, како да ви покажам. И да, секако, нели, ќе биде добро доколку ми напишете некои ваши мислења, ваши коментари, дали ви се допадна овие работи кои што си ги порачав. И тоа е тоа за ова видео. Секако не заборавајте да го лайкнете, да се предплатите на мојот канал. И тоа е тоа. Се гледаме во наредното видео. Ве сакам!